Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо ХД и денес ќе снимам сам на New City сервер. И како што гледате, во моментов е 220 играчи сервер, значи посабајле, мислам, не посабајле, сега само што станав ја. 2 сата е, точно уште 2 минути до 2 сат. Само да исклучиме рента на куќата. И сега да ви кажам дека одамна немам снимано па на НЦ, значи нема време, има скоро една недела немам снимано New City како помагаме на играчи. И за ова клипче одвај најдов време, значи само сега да ви кажам нешто ново дека е тоа. Земав два хотринга, едната кола ја продав, односно Хантлито. И тоа е све, и дека Golden Palmas наскоро може да биде со нова мапа и слично, и денеска ингеме идам добро на 143. Ево. И дека наскоро ќе има може нова мапа и во моментов мислам дека е Вуди Ферензо уклучен, да, уклучен е. Само да видиме што сака 143, зашто напнаа сите. Ајде да видиме. 143, 143, ајде, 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 ајде. Може да ми дадеш поголем? А, поголем ранг. Е, 142. Само мене ме бара таман. Готово. Лале. Еве, стигна, само момент, малце. Е, сега, подобро. Љупчо, може ако пети ранг и нова. Инвајт да, а пети ранг не. Ајде сега да видиме кој ќе пише да го поздравиме. Еве го, Винстон Санчес, Џон Шанон, и сите други ќе поздравиме по YouTube, Дерек Ховард ќе го поздравиме и сега ќе поздравиме поред сите. Џасон Регин Нандан, и тоа е така. По YouTube Љубе, еве го Дерек Ховард, еве го се топна. И Инвајт 80, добро, еве го. Ето, поздрав Джейн, Региналд и Региналд, ја така го викам, и сега да ги поздравиме сите, значи, ете, него поздравиме. Еве, Вуди Фирензо ќе поздравиме, Ховард Фелер, Дерек Роуз, Карлос Майнтейн, немам појма како се чита, беше поранешен админ, сега го вратија па, Борче Боревски, Дерек Ховард, Родриго Поконе кој зема 1338 и Двајн Дајвис. И сега да ги поздравиме и геймастерите. А геймастери сме помалку, значи јас сум, што сум ГМ двојче, Џон Шанан што е ГМ 2, Младен Петрушев што исто така беше вратен во администрација, Сантиаго Логан и Винстон Санчес. Поздрав до нив. Леле, напна дето. Ајде сега да почнеме да помагаме. Еден админ ако може. 163, да видиме, отиде некој 163, отиде. Помош отиде, почетник отиде. Сега да видиме другите што, како ќе бараат и да. Дечки, сега да ви кажам, мислам, за приватната, значи, наскоро ќе биде вако со нова мапа, мислам дека. Плата не земаме ние. Е, поздрав до Јован Гроздановски. Само ние плата не земаме ние, добро, немаме недоволно играно, не е проблем, нема врска. И па сега ќе помагаме малце, уште едно 2, 3 минути, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И ова клипче сега да ви кажам дека наскоро може ќе ставам и некој некое видео од CSGO. Чекам да ми стигне графичката GTX 750 Ti, но за тоа време може некои како кратки делчиња од компетитив да ставам на YouTube, но со 30, 40 FPS на видеото, значи не може поише, дека слаба графичка имам. И наскоро кога ќе земам графичка ќе снимам и GTA 5. Така да уште графичката ми фали. И уште нешто сакам да ви кажам, а тоа е кој може и кој не го мрзи да направи, значи, за во приватната имиња на ранковите од 1 до 6, на пример, 1 чувар, 2 обезбедувач, 3 тилер, ова, она, значи за сите посебно, затоа што имаме команда rank name и може да се мења името на ранковите, така да кој може и кој не го мрзи, нека направи некои РП имиња и ќе му се заблагодарам баш многу, затоа што мене не ми текнува некои РП имиња, така да, лалам, само се тупа Џон Шанан. Така да, значи, кој не го мрзи тоа и некој ако има вишак некои скинови 0,03 центи и слично, значи немам ни еден скин, само имам за AK-47 и за AWP скинови, значи кој има такви скинови, а не му требаат, слободно нека ми ги даде, нека пише во коментар, ќе му дам трейд линк и ќе може да ми ги прати. Така да и Џони Алендар, односно Рефик, го чекам, мислам, сака да земе CSGO, да купи на Steam, па ќе играме заедно, 136, what the fuck, не можеме да дојдеме на ред. Така да, сега да му земеме колава за возење, односно моторот, ој, не дава. И ова изгледа негова вила, чим толку сака да се пофали. Да, негова. Да, ова е многу убава мапа, се наоѓа овдека, предобра и прескриптана, и мапирана, значи има и склад таму, чекај да земеме моторче. Има и склад на почетокот. Е, овде има склад, тоа што можете да видите овде. Само да идеме до 173, како што гледате има склад, има све. И предобро е. Исто така продам донаторски поени, не знам по кој пат више да кажам, кои се близу до Зелениково, Драчево, Скопје, значи може да купат поени. Поздрав до Рики Вилиамс, ID 173. Да, имам 1850 поени, значи ги продавам сите. Еден поен, 1 денар, 100 поени, еден донаторски ранк, 200 поени, два донаторски ранки и све така. Па го поздрави веќе сакаше, па поздрав, добро, нема врска, со среќа, кој зема нешто. Со среќа, репутација зема. Сега да видиме репутација, Џон Оригинал, од 60 часа, со среќа во видео ќе му кажеме. И, дечки, значи, ви кажав све што требаше за Steam, ви кажав за приватната, ви кажав за имињата на ранковите, ви кажав за имота дека имам нешто купено ново и дека имам уште еден слот празен, ви кажав, ги поздравив сите in-game што се, ви кажав за графичката, ви кажав за GTA 5, ви кажав све што требаше, така да е уште малце ќе помагаме, но не можеме да дојдеме на ред за да помагаме сите, помагаат, не можам да стигнем. Дали ми лага кога ќе врне снег? Не. Исто така, следно видео можно да е туторијал како да инсталирате ова што е Snow модов, затоа што многу прашувате, а многу едноставно е, значи само треба да симнете еден фајл и да го ставите у GTA 5, у GTA San Andreas, а не у GTA 5, и толку. И дечки, тоа е тоа за ова клипче, следно клипче е туторијал за Snow модов. Исто така очекувајте GTA, what the fuck, CSGO кратки делчиња од компетитив. Така да тоа е све, уште малце ни фали до 1200 сабскрајбери, така да кој не го мрзе нека се сабскрајбне и тоа е тоа. Се гледаме во следното видео. Поздрав!